26 нови композиции, спектакуларна сценографија и Владо Јаневски како фестивалска звезда. Денес е најавено најновото издание на Макфест. Готовките започнаа со завршетокот на преходното издание на фестивалот. За денес, една недела пред почетокот на истиот, да можеме комотно да кажеме дека сите активности околу почетокот на овогодишното јубилејно 38 годишно издание на фестивалот се завршени. Макфест годинава ќе содржи две ревијални вечери, а помеѓу нив ќе биде прогласена најуспешната композиција од минато годишното издание, што според сите показатели композицијата била во исполнение на дуетот Пајак и Лара. Годинешната организација на Макфест општината ќе ја чини 100.000 евра, а најголемиот дел од нив се од општинскиот буџет. Се трудиме веќе втора година поред, имајќи во предвид дека кога се собравме со тимот кој што е задолжен за уметничкиот и организационниот дел, бевме едногласни во тоа дека не сакаме да го враќаме стариот сјај на Макфест, туку сакаме да создадеме фестивал кој што ќе биде прилагоден на новото време, модерен фестивал кој што ќе пркоси на новото време, и во таа насока еве веќе втора година како покровители и организатори заедно со целиот тим се трудиме да создадеме вистински вредности на македонската музичка сцена и да се создадат хитови кои што ќе бидат траен белек на фестивалот кој што 38 години поред се одржува, а ние како град сме почестени што сме домакини, организатори, и оваа година се надевам дека ќе биде штип центарот на македонската музичка сцена. Фестивалот ќе се одржи на 20 и 21 октомври во Домот на културата Ацо Шопов.